Сорос. Петар, од кога не си го слушнал ова име? Искрено, Јована, одамна, како човекот да пропадна во земја, а не да ја пропадна земјата. Точно така, Петар. Одамна Сорос не бил виновен за состојбите во нашето општество. И има причина зошто е така. Да ја видиме следната сторија. На 17. јануари 2017 година, тројца македонски мускетари решија да почнат да се борат против најголемото зло – Џорџ Сорос. Никој не веруваше во оваа нивна борба. Давид против Голијат велеа едни, нема да успеат, тврдеа други. Покрај скептиците, секогаш постојат и луѓе кои ги вреднуваат овие успеси. Еден од нив е и председателот Ѓорѓе Иванов, кој за овие успеси единицата за десероизација ја награди со медал 8 септември. Со ваков тим секаде победуваме. Еден ден овие тројца млади момци ќе бидат дел од историските читанки, а може ќе добијат и споменик во проектот Скопје 2048.